Најпрво им сакам да изразам задоволство и драго ми е што денес се видовме со господинот Мицковски, председателот на ВМРО-ДПМНЕ, бидејќи сметам дека тоа е начин на кој што треба да се комуницира за прашања кои што се важни за еднината на државата, за еднината на граѓаните. И ваков демократски диалог треба да има на сите нивоа, значи не само помеѓу председателите на политичките партии, туку и помеѓу претениците во собранието и помеѓу представниците во другите институции во кои што се застапени и на локално ниво, представниците и на власта и на опозицијата. Тоа е причина што граѓаните заслужуваат да имаат функционални институции и заслужуваат да живеат во држава во која што постои политички диалог помеѓу политичките партии кои што застапуваат различни идеолошки провиненции. И од тој аспект добро е што имавме разговор и можам да кажам дека е добро што ставот утрово искажан од страна на подпредседателот на ВМРО-ДПМНЕ пред нивното партиско седиште практично е променет и е различен од ова што го слушнав јас денес на средбата, меѓутоа што можевте и вие да го слушнете на пресконференцијата, а тоа е дека ВМРО-ДПМНЕ не е против уставни измени во државата. Значи тоа е заеднички заклучок и клучна порака од оваа средба која што ја имавме денес и тоа е добро, бидејќи вакви одлуки, јас од прв ден кажав дека се одлуки кои што се одлука на сите политички партии, одлука на целото општество, ова не е процес на еден човек, не е процес на една политичка партија, не е процес на една влада, туку е процес во кој што треба да учествуваат сите и заедно да обезбедат подобра и попросперитетна иднина на сегашните и наидните генерации. На денешниот состанок исто така се прави јасна дистинција за тоа дали ќе ја интегрираме државата во Европската Унија, или ќе оставиме изолирана, што сметам дека е добро диалогот кој што се води да продолжи и на крајот сите заедно да изградиме еден став дека за државата е најдобро да биде интегрирана во Европската Унија и со тоа да ги оствари целите за унапредување на општеството во сите сегменти, пред се владењето на демократијата, социјалната правда и економскиот просперитет, кои што се клучни придобивки од зачленувањето на државата во Европската Унија. Моја лична цел и заложба на владата која што ја предводам е овој процес на евроинтеграција да биде успешен. Затоа што ги имаме стратешките цели на државата предвид, меѓутоа сите можете да се уверите во текот на изминатиот период дека ова е веќе стратешка цел и на нашите земји партнери, како во Европската Унија, во НАТО, така и на нашиот најголем стратешки партнер Соединетите Американски држави, кои што сите недвосмислено го искажаа дека сега е моментот и има отворен прозорец за проширување на Европската Унија и за влез на државите од Западен Балкан, пред се тука се мисли на нас, на Албанија и на Црна Гора, во полноправно членство во Европската Унија. Токму затоа и уставните измени, односно вклучување на други делови од народи во преамбулата на нашиот устав, се чекор напред на овој европски пат и гласот за нив практично е глас за европската иднина на државата. На таков начин, со таков глас, станавме и земја членка на НАТО, на што денес сите сме горди, од што сите ги чувствуваме бенефитите. Вие знаете дека во најтешката година имаме најголемо ниво на странски директни инвестиции, имаме историски најголемо покачување на минималната плата, историски најголемо покачување на пензиите, на просечната плата, и тоа се се придобивки од држава која што практично од корисник на мировни мисии пред 30 години, денес е фактор на стабилност во регионот на Западен Балкан, што е потврдено и преку председавањето со ОБСЕ, членството во НАТО и со тоа што кај нас се депонирани подписите од договорите помеѓу земјите од Западен Балкан во рамки на Берлинскиот процес во нашето Министерство за надворешни работи. Ова се надевам дека како заклучок треба да важи и ќе важи за сите политички партии во државата, за сите избрани представници на граѓаните, бидејќи кога сте избран представник на граѓаните и политичка партија која застапува граѓани, тогаш клучно е да се остваруваат стратешките цели кои што носат подобар живот на истите тие граѓани. Бидејќи граѓаните дале доверба, дале мандат на претениците да одлучуваат за нивно добро, за нивен просперитет, а не дале глас да гледаат негативен натпревар помеѓу политичарите или ловење на политички поени, токму на теми кои што значат подобра иднина за истите тие граѓани. И денес можам да кажам дека државата е на вистински пат од меѓународната заедница, од нашите стратешки партнери, имаме потврда за постигнатото. Сите вие сте сведоци на сите јавни изјави кои што беа дадени и тука во Скопје и надвор од Скопје, од страна на канцеларот на Германија, од страна на председателот на Франција, од страна на председателката на Европската комисија, од страна на председателот на Европскиот совет, од страна на државниот секретар на Соединетите Американски држави. И тие имаа исклучително јасни ставови по однос на тоа дека државата треба да ја донесе стратешката одлука со која што ќе го продолжиме патот на евроинтеграција и ќе станеме земја членка на Европска унија, кој што стратешки интерес на Северна Македонија е во согласност и со стратешките интереси на нашите партнери, како што можете и од нив директно да го слушнете. И сите тие не охрабруваат и не поддржуваат во напорите, прво да ги донесеме овие одлуки и второ, во реформите кои што се прават и кои што ќе се прават врз основа на извештаите од скрининг процесот кој што во моментов тече. Во таа насока се и уставните измени, односно вклучувањето на други делови од народи во преамбулата на нашиот устав, покрај оние кои што веќе се наведени во преамбулата на уставот. Овие измени реално не се однесуваат на ниту едно идентитетско прашање, туку преку обезбедување на правата на различните заедници кои живеат тука, го штитиме идентитетот не само на другите, туку и собствениот, и се гордееме како функционално, демократско, мултиетничко, мултикултурно, мултиконфесионално општество без разлика кој на кој дел од општеството му припаѓа. Бидејќи ние сме Европа во мало со оглед на разноликоста на граѓаните кои што живеат и на културата која што имаме во нашата држава. Ние се гордееме исто така со фактот што оваа држава и за неа се бореле и ја изградиле сите заедници кои што живеат во неа и кои денес Северна Македонија ја чувствуваат како свој собствен дом и работат на нејзиното унапредување. Тој модел на соживот е негување на различностите и на вистина тоа негување на различностите е една врвна европска вредност која што практично е основата и на постоењето на Европската Унија. И тоа е препознаено и поздравено од целиот демократски свет на јавна сцена и ние денес сме пример на општество кое што ги решило своите односи внатре во општеството и што може да се види и во извештајот на Генералниот секретар на Обединетите нации господинот Гутереш, каде што Охридскиот рамковен договор е наведен како договор со кој што се обезбедува трајно и одржливо решение во една држава која што има разноликост по различни основи. Ние до сега многу пати сме го верификувале македонскиот јазик и идентитет. Тој е влезен во преговарачката рамка. Тој е јасно напишан како македонски јазик. Го подпишавме договорот Frontex на македонски јазик, каде што состојат сите други јазици на Европската Унија, одобрен од сите земји членки на Европската Унија. Сите вие кои што бевте присутни на првата меѓувладина конференција, можевте да видите на кабините за превод дека јасно стоеше македонскиот јазик. Билатералниот скрининг кој што се одвива во Европската Унија во моментов, 80% се одвива на македонски јазик и законодавството на Европската Унија се преведува на македонски јазик. Со тоа, обврската која што ја презеде Европската Унија во однос на признавањето на јасен, чист македонски јазик без никакви додавки, фусноти или појаснувања, го исполнува како преку состаноците, документите, така и преку сите јавни настапи на официјалните представници на Европската Унија. Тука сакам да споделам со вас уште нешто, а тоа е дека една голема европска земја, една од најголемите, членка на Европската Унија, во текот на наредните недели ќе донесе резолуција со која се потврдува дека се препознава и признава недвосмислено македонскиот јазик, македонскиот идентитет и македонската култура, кои сметаат дека ќе го збогати европскиот идентитет и тоа ќе биде направено од страна на нивниот парламент како врвно законодавно тело во оваа држава, која што е една од најголемите држави во Европската Унија. Пред нас имаме одлука која што е политички тешка одлука, со оглед на дискурсот кој што ја пратеше во текот на изминатата една година, со оглед на многубруни ставови кои што беа изнесени, кои што беа прилично диаметрално спротивни до денес, и таа одлука, сите ние политичари, имаме обврска да ја донесеме, бидејќи со неја обезбедуваме продолжување на европската интеграција на државата, подобар живот и подобра иднина за сите граѓани, бидејќи нашите граѓани заслужуваат и сакаат да живеат во земја членка на Европска Унија, меѓутоа земја членка на Европска Унија Северна Македонија, нашата, нивната земја, а не да живеат во земја членка на Европска Унија во туѓа држава. Затоа, на средбата предложив да го направиме следниот чекор заедно и да ги изгласаме заедно уставните измени. Бидејќи тоа е вистинското решение кое што граѓаните го очекуваат од нас. Дополнително дадов предлог до председателот на ВМРО-ДПМНЕ, доколку тие се сложат, заеднички и консензуално да пристапиме кон остварувањето на оваа стратешка цел и сите заедно да ги гласаме уставните измени. Доколку сите заедно ги изгласаме уставните измени, отварањето, подготувањето на амандманите, затварањето на уставот, тогаш предложив дека веднаш после последното гласање може да одиме на избори. И тоа е став кој што го имам кажано пред неколку месеци и кој што јавно го имам и јас соопштено, меѓутоа и други членови на владата и коалициони партнери. Меѓутоа, во текот на изминатиот период, слушајќи ги сите изјави кои што беа давани од страна на политичките субјекти, сватив дека за господинот Мицковски и за ВМРО-ДПМНЕ е важно да бидат дел од власта. И за да покажеме дека ние како влада не сме ориентирани кон добивање политички поени само за себе и дека не сме водени од свој партиски интерес и дека не сме фокусирани само на резултатот на следните избори, предложив заеднички да го изгласаме отварањето на Уставот со 2/3, при што би гласале практично сите пратеници во Собранието, кои што го поддржуваат европскиот пат на државата и кои што се определени за европска интеграција, и веднаш утредента ВМРО-ДПМНЕ да влезе во владата, при што Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ќе ослободи половина од своите места за представници на ВМРО-ДПМНЕ. На тој начин ќе обезбедиме влада која што обединува и која што ги обединува сите политички партии кои што се за европска интеграција, а денес слушнавме дека тоа веќе не е проблем за ВМРО-ДПМНЕ. На тој начин таа влада во која што ќе бидат дел сите политички партии кои што се за европски интеграции и кои што во минатото исто така покажале дека се за европски и евроатлантски интеграции на државата, ќе бидат дел од истата, ќе го спроведе таа влада процесот на уставни измени, таа влада ќе го заврши скрининг процесот, кој што е во тек, таа влада ќе го затвори процесот на уставните измени и таа влада ќе ги отвори поглавијата, како втора фаза од преговорачкиот процес, и дури може и да затвори едно или две од поглавијата кои што се дел од првиот кластер Fundamentals. И дополнително, истата таа влада, бидејќи ВМРО-ДПМНЕ ќе биде дел од власта, нема да оди на избори од позиција на опозиција, ќе може да ги организира и следните избори. На тоа додадов дополнително дека за да обезбедиме, иако тоа веќе е обезбедено во преговарачката рамка, со сигурност, меѓутоа тоа стои во преговарачката рамка, но ајде уште еден дополнителен чекор, уставните измени кои што ќе се донесат во своите завршни и природни одредби, како што веќе имало случај во минатото, да имаат одредба со која што важат во моментот на одржување на втората меѓувладина конференција, која што е практично и закажана без никакво одлагање по правењето на уставните измени во преговарачката рамка. Се друго вон тоа е разговор надвор од преговарачката рамка, бидејќи таа преговарачка рамка е донесена од страна на сите 27 земји членки на Европската Унија. Целта им учествуваше во преговори на таа преговарачка рамка. Таа беше доставена од Француското председателство и сметаме дека е компромис кој што овозможува прво непречено одвивање на евроинтеграциите на нашата држава, второ заштита на македонскиот јазик, култура, идентитет во рамки на Европската Унија. Верзијата која што назад ја добив од господинот Мицковски, вие ја слушнавте, тој ја кажа на пресконференција, дури образложи што јас сум предложил, меѓутоа еве сега во детали ви кажам што сум предложил. Тој сметаше дека некои партии не треба да бидат дел од владата, некои требало да бидат дел од владата. Сметам дека на нас ни треба влада во која што ќе биде едно широко обединување на сите, која што влада ќе има јасна цел, и целите ви ги кажав, значи уставните измени, завршување на скрининг процесот, завршување на уставните измени, почеток на отварање на поглавијата, дури и затварање на едно или две поглавја во рамки на првиот кластер, и потоа подготовка за следни избори во терминот кој што е предвиден согласно со закон. И затоа сметам дека тоа ќе биде влада на обединување, влада на европска интеграција, а нема да биде влада на изолација и нема да биде влада на дестабилизација, бидејќи други сценарија може да доведат до други резултати во општеството, како што, например, гледаме во рамки на голем број на други држави, кога се прават одредени работи непринципиелно или врз основа на одредени субјективни оценки. Јас кажав, и пак ќе кажам, за мене ова не е борба за власт, за мене ова е борба за иднината на државата. Од тоа нема да отстапам и повторувам уште еднаш, ме радува фактот што председателот на ВМРО-ДПМНЕ и представник на ВМРО-ДПМНЕ практично денес кажа дека за ВМРО-ДПМНЕ не е проблем правењето на уставните измени и вметнувањето на други делови од народи во рамки на нашиот устав. Бидејќи ние не смееме да ја блокираме нашата иднина и иднината на следните генерации, ние, нашите млади, нашите деца, повторувам уште еднаш, заслужуваме и заслужуваат да живеат во земја членка на Европска Унија, тука дома во Северна Македонија, а не во туѓина. Потоа во текот на изминатиот период се слушаа многу ставови дека можело да се добие подобар договор, дека можело да се репреговара. Гледайте, ние имаме и искуство од 2008 година, кога можевме уште тогаш да станеме земја членка на НАТО. Меѓутоа, таа шанса ја испуштивме. Знаете каков предлог имавме тогаш на маса, кој што беше одбиен, и каков предлог добивме на крај, кој што беше прифатен, и со кој што станавме земја членка на НАТО. Затоа сметам и исто така, повикувајќи се на изјавите на најголемите авторитети на Европската Унија, меѓутоа и на земјите членки на Европската Унија, на нивните председатели, премиери, представници на Соединетите Американски држави, високи представници, дека тоа што се слуша, дека за 3 или 5 години може да се добие подобар договор, тоа сметам дека е манипулација и дека до такво нешто нема да дојде и според нивните зборови, и според процедурата во Европската Унија, бидејќи преговарачката рамка е одобрена од сите 27 земји членки на Европската Унија и првата меѓувладина конференција се одржа во присуство на представници на сите 27 земји членки на Европската Унија и сите состаноци исто така се одржуваат на нашиот тим со представници на Европската комисија, која што е составена од представници на сите земји членки на Европската Унија. Ние сме подготвени, ја тоа денес го покажав, да изнајдеме решение кое што ќе донесе обединување и победа за македонските граѓани, за македонската држава. Добро е што опозицијата се соочи со реалноста во однос на уставните промени и потребата од нивното носење. Сметам дека доколку добро ја анализираат преговарачката рамка, таа е јавно достапна, објавена, дека исто така ќе се согласат и со неа, бидејќи таму многу јасно се наведени и сите гаранции, и сите обврски кои што ги има Европската Унија, и обврската која што ја имаме ние, каде што се е направено на македонски јазик. Затоа, сметам дека овој диалог треба да продолжи. Може би не треба да биде секогаш со најавување на големи настани или со големи пресконференции. Ние имаме парламент во кој што треба да се одвива дискусијата во рамките на оваа институција, каде што сите се застапени. Бидејќи Европската Унија е нашиот единствен пат и единствена алтернатива. Досега никој не понуди друга алтернатива за државата, ниту пак некоја друга организација на држави понуди соработка или помош на ниво кој што тоа го прави Европската Унија. Исто така разговаравме и во однос на помошта која што Европската Унија ја пружа на нашата држава. Јас можам да ви кажам од позиција на председател на влада дека помошта секоја година од Европската Унија е минимум 100 милиони евра. Оваа година е дури и повеќе. Сите бевте свесни дека Европската Унија одобри 80 милиони евра буџетска поддршка за нашата држава да се справи подобро со енергетската криза и дополнително добивме 100 милиони евра макрофинансиска помош со исклучително поволни каматни стапки. Дополнително, ние сме дел од Инвестицискиот фонд за Западен Балкан и сите големи проекти кои што ги имаме, како што е Железницата Коридор 8 и други големи инфраструктурни проекти, вклучувајќи ги и гасоводите со Република Грција, бидејќи тоа е дел од добрососедските односи, се поддржани од овој фонд. Се разбира дека ние секогаш можеме да разговараме со Европската Унија, и поединечно, меѓутоа и заедно со земјите од регионот, како и што го направивме тоа со премиерот на Албанија, на Глобсек конференцијата, каде што јасно кажавме дека помошта која што ја добиваат земји членки на Европска Унија од југоисточна Европа е 11 пати поголема по глава жител од помошта која што ја добиваат земји кандидати, тоа се однесува на кохезионите фондови, и ние веќе работиме со председателката на Европската комисија, со госпожа Урсула Фон дер Леен, на зголемување на учеството по глава на жител на таа помош за нашите граѓани, како и на можноста за вклучување во одредени сектори на Европската Унија и пред самото пристапување, бидејќи пристапувањето е процес кој што сметам дека ќе го завршиме до 2030 година, но и пред тоа да можат нашите компании, нашите граѓани да бидат дел од Европската Унија, како што е впрочем примерот со визната либерализација или со вклучувањето во Енергетската заедница на Европската Унија или во Транспортната заедница на Европската Унија. Скринингот исто така ќе покаже и на кое ниво на подготвеност сме точно во секоја област и во секое поглавје и што треба да се направи понатаму, бидејќи тогаш ќе постои една, да кажам, институција, Европската комисија, која што многу јасно тоа ќе ни го покаже, нема да остане на нас самите, на било кого без разлика на политичка провиненција или која влада и да е, да кажува што треба да се направи, да направи, па сама да се оценува, тогаш ќе има процес, како што го поминале сите европски држави. И сметам дека тоа е процес кој што ние имаме и капацитет, и знаење, сите заедно да го изодиме, откако ќе ги донесеме големите одлуки во собранието. Се друго се билатерални прашања, кои што ние ги имаме со Република Бугарија, и тие се билатерални односи помеѓу нашата држава и помеѓу Бугарија, кои што се регулирани во договорот, кој што го имаме подпишано и кој што сите во државата го имаат одобрено, и преку гласање во парламент, и преку јавни изјави, дадени пред медиуми, било да е тоа со представници на бугарска влада или со представници на друга земја членка на Европската Унија. Вие го видовте мојот јасен став по однос на придржувањето на сите наши соседи, вклучително и Бугарија, во однос на спроведувањето на судските одлуки на Судот за човекови права, јас тоа го кажав многу јасно, на самитот на на Советот на Европа во Исланд. Тоа беше многу јасно изнесен став, каде што кажав нашата позиција дека кај нас на врвно ниво се издигнати правата на сите припадници на други народи, различни од македонскиот, и дека тоа треба да го практикуваат сите држави, вклучително и сите наши соседни држави. Така да исто така сакам да потенцирам уште една работа, дека ништо не се прави под ничи диктат, ништо не се прави под диктат на било која држава и ништо нема направено под бугарски диктат, како што слушаме од изјави кои што се даваат од страна на представници на опозицијата, кои што ставови беа цврсти до пред 2 сати, меѓутоа сега можеме да кажеме дека се придвижуваме кон еден заеднички став дека ова е потребна одлука која што треба заедно да ја донесеме. Бугарија, како и секоја друга земја членка на Европската Унија, може да изрази мислење во однос на реформите во државата, кои што се однесуваат на Копенхагенските критериуми, и тоа е делот од процесот на реформи, меѓутоа не е дел од билатералните прашања за кои што се формирани комисии, кои што работат на консензуална основа и спроведуваат решенија на реципрочна основа во двете држави. Она што се случува и она што го правиме е точно дефинирано во нашата преговарачка рамка, преговарачката рамка на Северна Македонија со Европската Унија, доставена од страна на Француското председателство, усвоена од страна на сите 27 земји, и со тоа започнаа преговорите со Европската Унија, кои што точно се одвиваат по фази прво скрининг, потоа извештај и потоа отварање на поглавијата и на кластерите. Кога се наоѓаме во ситуација да сме фактор на стабилност во земјите на Западен Балкан, тогаш сметам дека ќе се направи истата грешка како што беше направена во 2008 година, после која државата помина еден долг период на чекање, на внатрешна изолација, на, би рекол, внатрешни турбуленција или да кажеме ајде несакана динамика на меѓуетничките односи и сметам дека не треба да се доведеме во таква ситуација. Бидејќи на нас ни треба интеграција, а не ни треба изолација. На нас ни треба обединување на сите, а не исклучување на било кого. Ви благодарам, ако имате прашања, тука сме ги одговорам.